Потресната приказна за 63-годишниот Владе Маџовски од село Лакавица стигна од Штип па до Австралија. Со три преживеани удари, Владе две недели не јадел ништо, бидејќи разбојници му го украле мобилниот телефон и не можел да се јави на никој за помош. Ова хумано покрена голем број луѓе кои бараат начин да му помогнат на Владе. Барам да бидам анонимен, иако Владе и семејството ги знам одамна. Сум одел кај нив и сум бил пречекуван домаќински. Сега знам дека на Владе му треба помош и барам контакт за да му помогнам. Се јави гледач на ТВ Стар. Од далечната Австралија Зоран Богоевски бара сметка да пушти пари за мобилен на Владе. Здраво, ве молам, дали можам да ви пратам пари на сметка за да му купите мобилен телефон на човекот од Лакавица? Поздрав. Ни пишува Зоран Богоевски. За помош се јавија и луѓе од Скопје кои нудат мебел и прехрамбени артикли, а интерес за случајот има и од локалната самоуправа Штип. Сега Владе за кратко е во малиот стан на неговата сестра, која во семејството чиј сопруг е исто така тешко болен, но откако малку ќе закрепне, тој животот повторно сам ќе го продолжи во неговата куќа во село Лакавица.